Ова видео е направено на 1 јули 2023 во регионот на Луганск. Тоа беше последниот ден од животот на украинскиот војник Андрей Черницки. На првите линии, Черницки беше командант на дивизија што го бранеше градот Суми и делови од регионот Харков. Я мав чест бути знајомий. Имав чест да го познавам Андри повеќе од една деценија. Тој беше неверојатна личност, секогаш позитивен, вреден, интелигентен, посветен на каузата. Беше бескрено посветен на Украина. Жално е што војната ги зема најдобрите. Черницки загина за време на напад со проектил од руските сили. Имаше 39 години. На жаль, тато нема да ги види своите деца како растат. Нашата ќерка многу личи на нејзиниот татко. Ќе биде висока, повисока и од мене. Толку е тажно. Пред војната, Черницки беше инженер. Работел во стамбени и комунални установи. Меѓу 2017 и 2020 тој беше член на градскиот совет на Хмелницки. Во 2018 тој излезе со проект за изградба на детско игралиште во градот. Насправді в проекті Во неговите скици, лизгалките беа многу високи, превисоки за деца. Ги имавме тие скици и нацрти насекаде по дома. Тој ги прашуваше нашите деца што мислат и дали им се допаѓаат. Черницки немаше шанса да го дозаврши игралиштето, што со љубов го нарече Спајди, затоа што има облик на пајак, но тоа беше завршено и отворено за децата да го користат во мај 2024. Я знайшов шухляци. Оваа скица ја најдов во фиок. Се уште верував дека ќе можеме да го изградиме. Најдовме градежни работници кои рекоа дека ќе го направат тоа како што го замисли Андрей. Откако игралиштето беше завршено, Ивана Черницки го и донесе децата да го видат остварувањето на сонот на нивниот татко. діти, як прийшли, Кога ги донесов моите деца овде, рекоа: "Да, се сеќаваме дека тато црташе на зидовите." И заплакаа. Ова беше сонот на Андрей.